Перо и Макао, мене ми се чита и толку треба. Вчера му беше роден ден на Славко Јаневски. Читам од коренот на стеблото надминува мерата на нивните разуми. Од лекцијата Модерна Македонија на Темпл. Икар на Старо Скопје. Да се сетиме на Парго од Црнич. Неке му кране паметник Никој. Неке му кране паметник Скопје. А и зашто би? Рамно пред пет децении со штици од ограбена ограда, со завртки и пердови аероплан направи. Не ранимајко, му се подсмеваа величави, левот за ништо го јадеш. Тој тоа па тоа, малоумен умник ко секој сонувач. Меден ден го снема, чиниш би сон од клепка распривнат. Едни го затвориле, други го закопале. Неграмотниците не знаја. Лета Парго во височини, меѓу галаксии, коловози ни постила, лево и десно, без свиоци. И трпео за еден друг, место епитав. Вепарски заби, секач и терач, буздрава моја со резја мерат. Сум сакал, мразам, мразејки сакам. Бедра ми лапа брадолик чакал. Жед сон ми пие прав, жеден пиам сладок сок в жили ми розга змија. Сапја ме стрела, стрела ме сече. Сонувам небо, земја ме влече. Кажи ми, земја, вселенска мравко, каква е трошка, Јаневски Славко? Кажи ми, што е роб или владар? И дали пее скрб кога страда? И што е злодеј, судија, закон? И што е? Што е? Глаголи мако? Енего мини пеколни зема, под срце мина, над глава свеќа, бил? Не, с Богом. Веќе го нема. Веќе го нема. Веќе го. Веќе. Од сите страни вдовици в црно на гроб му носат вино и цвеќе. Суша е. Солзи затоа врнат. Од век до век, од пладне до полнок. Еден е час од девети век, кон конечна точка Скорпион ме брка, од колебка отров без прекин сум сркал. Два е, за одсутност кантар, на таз сум се јазел со голем до коски, жолт костур и празен. Три е, на боска ме стиска девственица гола со секира тешка, син нероден колам. Четири е, рев на лав и ништо, и ногти в месо и спокинат лежам, ме покрива песок. Пете, мраз в напнати жили, ја степло на глечер. Кон неспокој в неврат рак гигант ме влече. Шесте, под близнаци сложни на крвав мој самар, од скок паѓам до дно на огнена јама. Седуме, под копито темно на биксум, и гнијам, и жеден и скршен од жили ме пијам. Осуме, со звездија пасе овен стари дрчен, со напукнат рбет на рок сум узгрчен. Девет, со челусна мрена од вселенска вода, до жили ме смука, до ковче ме глода. Десете, водолеец грозник и лигав и врескав, до шутово теме ме нурнува в треска. Единаесете, со муцка на светец
Stiv jarec me brsti, spasena brada s ogoljeni prsti. Глува во слепо и цел сум на стрелец. Стар сум, стар сум, стар сум и се уште зелен и пео сум еден. Ме носили в пена понорница река до петици жеден и што се ме чека?